Пратеничката Ане Лашковска неколку години учествува во организацијата на Пивофест. Какви се впечатоците од годинешново 10-то јубилејно издание? Па, на пратеничката функција заминав во шеф на кабинет на градоначалникот на Прилеп во локалната самоуправа во Прилеп. И во тие 6 години дури работев во локалната самоуправа, бев дел од организациониот одбор на фестивалот на пиво во Прилеп. Впечатоците годинава како гостин сигурно се прекрасни. Од година во година фестивалот добива сѐ поголеми димензии. И јас мислам дека гостите треба да кажат дали се задоволни, се надевам дека ќе имате разговори со нив. Впечатоците нивни ни се најважни нас како на прилепчани и домаќини. Што е најбитно за успешен Пивофест? Пиво ладно, убава скара или познати музички звезди? Мислам дека најважна е добрата забава, добрата организација, а тоа не може да помине без добро ладно пиво и добра скара. А ние како Прилепчани сме познати по добрата скара и по доброто пиво. Proći će nam život, zar ti žao nije? На Пивофест и Саша Веловски, првиот човек на Витаминка Прилеп. Какво е расположението и како се забавуваат и прилепчани и гостите? Искрено да ви кажам, најдобрата забава која може Прилеп да ја доживее, односно цела Македонија. Цел град живее за оваа манифестација, сите сме весели и расположени, сите жители на Прилеп допринесуваат за вака да биде организирано и вака прекрасно да се чувствуваат. Јас предлагам сите Македонци да дојдат да го почувствуваат ова во Прилеп што се случува овие четири дена. Фаворит на мажите е Желјко Јоксимовиќ, на жените е Желјко Јоксимовиќ, на мажите Лепа Брена. Нормално, таа е годинава како најдобара од женските интерпретаторки на овој Пивофест. Значи, утре ќе дојдете на Пивофест и ќе се дружите. Апсолутно, апсолутно. Ви благодарам и убава забава. Ви благодарам и вас исто. Поздрав. Како се забавува струмичанец во Прилеп? Па добро, мислам дека интересно, прв пат сум на Пивофест, мислам дека е во ред. Што од пивата ќе пробате? Па моментално сме на штандот на Прилепска пивара, така да сигурно ќе пробаме од пивото на Прилепска пивара. Маријан нема да ви дозволи друго. Па мислам дека и нема друго, бидејќи сме на штанд на Прилепска пивара. Добро, и убава забава овде. Да, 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 прекрасно.